4 милиони евра Телеком треба да уплати во рок од 15 дена на сметка на фирмата Фокуснет, која е во сопственост на бившиот штипски градоначалник Зоран Алексов. Ова е одлука на Скопска апелација во спор кој се провлекува од 2008 година. Фокуснет беше една од првите компании која имаше дејност интернет провајдер и имаше капацитет да задоволи 14 на сто од потребите во државата. Но, во еден момент, според документот до кој дојде ТВ Стар, Телеком носи одлука испораката да ја прекине, пошто доаѓа и до маратонскиот спор долг 16 години. Спорот за целиот период беше опсежен и досега се одржаа многу рочишта и во сите нив Фокуснет успешно докажуваше дека од рацете неправедно му е одземен профит и претпоставена добивка од големи размери. Милионските суми кои беа во игра ги возбудија сите во Телеком од Скопје, па се до Германија, но и владата која има удел во компанијата. Ова особено кога судот нарачува вештачење од високопрофесионална лиценцирана фирма, а потоа Висшиот управен суд без дилеми и двоумење донесе одлука во полза на Фокуснет, кој утврдил дека Фокуснет смислено бил исфрлен од пазарот со интернет, со што не за 4, туку штипската компанија е оштетена за цели 12 милиони евра, коментираат упатени. Но извори на ТВ Стар велат дека 4 милиони евра не се доволна компензација за пазарната загуба и дека реалната сума е цели 12 милиони евра, нешто кое Фокуснет веројатно ќе го бара. Последната одлука на апелација е само логична последица на сѐ она што досега се случувало, а Телеком со јавните настапи мора да престане и чесно да си ја плати сумата од 4 милиони евра, велат нашите соговорници.